За вашето утрешно мени, како пред јадење, ви предлагаме да подготвите солен колач од компири и боранија. Компирите ги сечкаме на покрупни коцки. Зовриената вода во две тенџериња на огање посолуваме. Во едното тенџере ги вариме компирите. Во второто боранијата. Главицата кроми ситно ја сечкаме. Ја пржиме во тава на оган со загрејан путер и загрејано масло. Посолуваме. Со алатка го гмечиме чешнето лук, го додаваме во тавата. Откако кромидот ќе омекне, ја тргаме тавата од оган. Сварените парчиња компири ги истураме во цедалка. Исцедените компири ги гмечиме со алатка за пире. Ги ставаме во длабок сад. Потоа во цедалката ја истураме сварената боранија. Исцедената боранија ситно ја сечкаме. Ја додаваме во длабокиот сад. Во садот ја додаваме содржината од тавата за пржење. Кашкавалот го сечкаме на коцки. Го додаваме во садот. Јајцата ги кршиме, ги додаваме во садот. Наросуваме мајоран. Рендаме морско оревче во садот. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Тркалезната тава за печење ја намрсуваме со путер. Ја облепуваме со лебни трошки. Во тавата ја ставаме содржината од лабокиот сад. Тавата ја ставаме во ревна. Печеме 30 минути на температура од 200 степени. Преостанатиот мајоран го додаваме во садот со киселото млеко. Мешаме со жицата. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Мешаме со жицата. Потоа го сечеме на триаголници. 4 парчиња солен колач ставаме на чинија за сервирање. До нив ставаме лист зелена салата. Врз парчињата колач и врз листот салата ставаме од киселото млеко. Декорираме со црвен пипер. За подготовка на ова предјадење, нам ни беа потребни 80 минути.